kaj nas brenda. Ne saka sama da odi doma, od strah da ne se pojavi nekoj od javna soba. Ama ona kje go preboli toa. Здраво, јас сум Стефан Дуковски, трета година ворце Николов. Живеам во Скопје, роден сум во Скопје и сакам музика, сакам да творам, сакам креативни изливи да им подарувам на слушателите. Неколку од моје друштво им се случи нешто вакво, некат ни да се доближат домашко, сваќате дека насилството е слабост. Бед, комплекси и терор го бојат градот. Пишувањето на самата песна мислам дека е, да речам, повеќе од година процес, со што земам предвид секакви разговори со другарки кои искусиле нешто такво, кои биле доволно храбри да споделат нешто такво и да си ги искажат ставовите во врска со истото. Моето созревање како личност и дефинирање на одредени ставови јас кои ги имам за општеството и гледишта кон истото. Било како вид родово базирано насилство, дали да е најекстремниот случај или да е нешто минимално, е сепак вид насилство кој во ниједен случај не треба да се случи и да се некој човек да го искуси тоа, поготово на толку рана возраст, што мислам дека сериозни последици нанесува и на психичкото здравје и физичкото здравје на таа личност. Порака е не само кон целиот свет и песната или кон нашите во наши рамки, туку и баш кон мојата генерација, бидејќи голем број од случаите кои ми беа споменати од страна на другарки беа од наши врсници. За жал. Назад идеме пак, морници по тебе кога си сама во мрак. Идеме назад, во назад идеме пак, се силите на слаби сте, а силата е гав. Искрено бидам, мислам дека нашите генерации се многу подложни на влијание, на страни влијание, поготово од интернет, од медиуми што гледаат и така натаму, и мислам дека ако музиката биде, поготово ако не знам еве некоја порака што сака да биде пренесена за доброто на општеството, мислам дека тоа може да има сериозен удел во самиот прогрес на личноста што ја слуша таа музика и еве да речеме некоја поголема скала и на самото општество. Ако сега сваќаш што си направил, касниш.